Значи, секој граѓанин кој што сака да купи огромно дрво како физичко лице, не преку здруженија и слично, може тоа да го направи со поднесување апликација или во исто време склучување на договор, дали во готово, дали на рати одлучува самиот граѓанин, а врз основа на тоа како ќе се одлучи, така ќе биде и испораката на огромното дрво.